Тетово да биде поубоо. Ова е идејата на група млади кои спонтано формирале граѓанска иницијатива, преку која организираат акции за чистење и разубавување на парковите во градот. Во изминатиот период ги уредиле зелените површини во Ајдучко и во Саат Мало. Од иницијативата „Поубоо“ порачуваат грижата за јавните површини да биде заедничка, како на институциите, така и на граѓаните. Сметам дека со тоа што ние започнавме ваква иницијатива, дека ќе ги мотивираме и граѓаните и институциите во градов да се фокусираат на одржување на овие зеленила, истовремено можеби и да се отворат нови паркови, нели, да се посади трева и дрвја низ градот, за да биде поеколошки и поубав истовремено. Тоа е, уствари, една од главните цели на оваа иницијатива, да се мотивираат нашите врсници да не ги уништуваат ваквите површини, и сметаме дека затоа е всушност отворена оваа иницијатива, отворен повик и сакаме да ни се придружат сите од наша генерација, за да го почувствуваат како свое тоа што го направиле и тоа што го исчистиле, офарбале и разубавиле, и со тоа да ја разбудиме таа свест за да не се уништуваат ваквите простори. За сите акции најпрво прават план, а во реализацијата на истиот им се вклучуваат и жителите во маалото, како и одредени компании. Место за реставрација се одбира. Доаѓаме како собрано друштво, акцијата која што е. Гледаме кои ни се ресурсите на место, започнуваме со чистење прво и после тоа го гледаме концептот кој што е направен пред време за реставрација на местото и своеволно почнуваме од сабајле до колку што ќе треба да се цеди, а и од околината своеволно граѓаните доаѓаат и помагаат. Една од целите беше да се најдат донации за иницијативата. Дел од донациите ги добивме како дел од нашите членови кои што беа тука и кои што помагаа. А дел од донациите дојде од приватни инвеститори, како на пример имавме приватен инвеститор што ги донираше шаблоните за фарбање, како и садниците што дојдоа на лице место да ги посадат. Особено благодарение до ЈКП, бидејќи тие донираа голем дел од ресурсите кои што ни помогнаа многу за реставрација на местото. Веќе имаат идеја каде би ги продолжиле нивните акции и прават планови за тоа. Свесни се за ниската свест на поединци, кои ги уништуваат и малкуте паркови кои ги има во Тетово, па затоа тие сакаат да направат нешто убаво за градот. Ние не сме организација, ние сме, значи, граѓанска иницијатива, што пробуваме да направиме разлика во нашето општество, пошто тие што треба да направат разлика, тие што треба да ги расчистуваат местата, што треба да ги декорираат парковите или јавните места, не си ја вршат работата, па ние како млади, тинејџери, млади возрасни, се чувствуваме потреба за да направиме нашата околина малку поубава. Немаме доволно клупи кај што луѓето може да седне и да се одмора. Жена парк го реновира, ама тоа веднаш се расипа. И планираме таму да направиме некоја промена. Исто така скейт паркот што го направија пред неколку години, тоа више катастрофа, го вандализирале и се така. Други места може и кај Музичко што е паркчето мало, може тоа да се реновира, да се офарба, да се обнови со нови цвеќиња, со нови бои. Од иницијативата велат дека секој може да им се приклучи, бидејќи се работи за граѓанска иницијатива на доброволна основа.